Велат, тоа што ќе го правиш на 2 јануари, на денот на Свети Игнат, ќе те следи целата година. Ние оваа година ја започнуваме со набавка на целосно нова информатичка опрема со процесори од најновата генерација за кабинетот по информатика во Основното училиште Страшо Пинчер. И тука нема да застанеме, оваа година се планирани рекордни капитални инвестиции од близу 145 милиони денари за нашите училишта. Планирана е отпочнување на доградбата на Основното училиште во Хром, на Основното училиште Јоаким во Волково и набавка на информатичка опрема, како и друга опрема од типот на инвентар и мебел за сите наши основни училишта. Оваа година ќе биде година на историски резултати за општината во сите сегменти на нашето работење, а образованието и детската заштита остануваат врвни приоритети. Нека ни е среќна уште еднашка новата 2026 година и сите заедно да нижеме безброј успешни и многу подобри резултати. Ве поздравувам.